Денес ќе ги имаме првичните резултати од првиот уписен рок на Университет Гоце Делчев. Како што знаете, од 1 јули беше отворен системот за кандидатите да можат да се пријавуваат. Голем број од кандидатите го искористија тој долг период да се пријават, па така од 28 август до 1 септември беше првиот уписен рок, во кој што голем број од кандидати ги доставија своите документи и ќе бидат рангирани. Денес ќе излезат тие листи со кандидати кои што ќе се примат на Университет Гоце Делчев. Може, првичните наши печатоци се дека бројката е задоволителна, затоа што сепак станува збор за тешка година во која што имаме прво помал број на кандидати, а од друга страна е тука и пандемијата која што има своје влијание. Па така може да кажам дека бројката е приближно иста како минатата година, околу 1100 студенти. А веднаш по ова, по објавувањето на листите, ќе продолжиме во вториот дел, а тоа е да се запишат тие кандидати. Ќе им бидат испратени информации на сите кандидати како да го направат тоа, како да се запишат онлайн. А целосно организирано и запишувањето да биде онлайн поради пандемијата, така да нема потреба да се уплаќаат сите оние давачки према университетот во банките и во поштите, така да сето ќе биде онлайн. А можам да најавам дека од сите факултети, најголем интерес пак имаше на медицински факултет, каде што во државна квота е исполната бројката, има останато неколку места за во вториот уписен рок со кофинансирање. А другите факултети сите имаат некој константен број на интерес како и минатите години, така да може да истакнам дека има константен број на интерес на техничките факултети, на факултетот по информатика, правни, економски науки, така да има ослободни места и за вториот уписен рок. Вториот уписен рок е 14-15 септември, но ги охрабрувам кандидатите да не чекаат до тогаш, затоа што системот кај нас е се уште отворен, може да влезат да направат свој профил, да ги внесат оценките, да ги направат првичните плаќања и да биде спремно да ни ги достават документите, за да може да ги рангираме за време на вториот уписен рок. Така да, тоа би било кратко. Има ли интерес од странските студенти? Странските студенти, малку е тука таа ситуација по-характеристична, по-интересна заради пандемијата. Одржуваме контакти со нив, голем дел планираат минатата година кои што учаја македонски јазик, планираат да се запишат, така да сме во постојана комуникација со нив, кога ќе се нели. Возможи полесно движење да можат да се запишат, односно да дојдат на Университет Гоце Делчев, а постои интерес. А запишаните следат ли, полагаат ли онлайн? Странските? Странските, да. Значи следат целосно, нашата настава е онлайн, се подготвуваме и за наредниот семестар, предавањата пак ќе бидат онлайн, така да тие се информирани и ги следат сите работи кои што се одвиваат на Университет Гоце Делчев. Дали тоа се насоките од Министерството за образование за онлайн или тоа е ваша одлука како универзитет? Па видете, ние ги следиме препораките и од Министерството за образование, здравство и Комисијата за заразни болести, но одлуката ја донесовме затоа што имаме сепак нели опции и за добро да функционираме онлайн и да функционираме во предавалните, па така да оваа година ќе понудиме хибриден модел во кој што ќе имаме онлайн ќе биде предавањата, а вежбите во зависност од нели студиските програми и големината на групите ќе бидат организирани во предавалните. Во однос на стипендиите, како бидат известени, 210 се додонуваа оваа година, но ново запишаните. Да, значи сите тие кои што веќе ги рангираме денес, ќе бидат понатаму известени дека се добитници, односно ќе бидат ослободени од плаќање партиципација за прва година, така да ќе ги добијат тие информации во текот на наредните денови. За колку странски студенти станува збор? Па моментално комуницираме со нив, не би излегло со некоја бројка, ама нонстоп се комуницира. Кои бидат ослободени тие 210? Тие се 210 кои што предходно ги кажавме, значи на сите факултети има дефинирано по колку ќе бидат ослободени од плаќање од партиципација за прва година. Тоа се најдобро рангираните според успехот од средно образование, па така на некој факултет има по 20 кандидати, по 30 кандидати. Со тоа што тука е критичен нашиот факултет за филолошки науки, во кои што имаме таму ослободување по повеќе основи, кои што беа по некои конкурси организирани за средношколците, понатаму за сите кои што ќе се запишат на македонски јазик, катедрата и сите нели останати други катедри, од тие имаат испланирано 66 стипендии, односно 66 ослободувања да се раздолат на сите кандидати на филолошки факултет. Дали беа атрактивни еве стипендиите и ослободувањето на филолошкиот факултет? Има ли кандидати? Па има, да, значи има кандидати, има интерес, се запишуваат, се прибуваат, сепак е нели прв
Уписен рок е, нели, на крајот од и втори, трет уписен рок излеземе со конечна бројка колку се пријавени таму из. Има ли интерес за тие насоки кои што се единствени во Македонија, како джез музика, етно кореологија, балет, тие работи? Има ли исчекор големен интерес за тоа? Па таму, значи, интерес е, има постојано, затоа што таму е сепак комуникација со тие професори кои што ги водат тие студиски програми, тие веќе имаат контакт со тие кандидати кои што се интересира за тие студиски програми, така да нема некој голем исчекор, односно голема бројка поразлично од минатите години, но сепак постои интерес. Тие се интересни студиски програми не само и за македонските студенти, туку и за странските.